Zdravím vás, dobro ste po novom videu. Dnes igrame Build Battle, ja si zvinul šováka malku kasnom. No je to šura prajme. Ja sa bol, musím tam mám koľko javlegov tam mám na partii, to kúva počna. I jete. Ne napraj intro. Vore, igrame Build Battle. I prvá ta tema nie je stouče. A ja druh da go srušam ova, ki mi pomine pola od vremeto. Ok. Zašto mi je tava ovih igra? Možem nekako delete? Ne možem delete. Ne možem delete. Po mene mi pomina ova vrijeme to što. Nema ništa da uspam da izgradam. Треба столче да изградаме. Ми помина времето рушејќи ја оваа. Тука некој шо го изградил. Значи овај серверот има некои мали багови. Но зашто играм на овој Build Battle? Значи на Build Battle има само багови. Во секој случај ќе имате линко доле во дискрипција. Ајпито доле во дискрипција. А зашто играм на овој сервер, иако знам дека има вакви нешта? Затоа што ова е единствениот сервер кај што знам дека има Build Battle на англиски. На полски, не знам ја полски. Знам кај што има на полски, не знам ја полски. Так да, ето, барам туку. Барам ќе бидам у топ 3. Ако ништо друго, затоа што тројца сме само. Ништо, дај уште ова мауце да го подслушам. Имам уште 3 минути. Ok, ajde da počnem ja s ogradanje na stolčeto, zato što ova dur da go izgradam, ti pomine dosta vreme. Ajmo, vima, ajde ovako, tuk, ovako, počnemo, samo ovo malo podsrušam, čisto da ne sam miješa. Чисто стварно не се меша и знам дека редко кој оценува на овој сервер нешто добро, но ете. Што да правим? И се надам како поправили затоа што одамна не ја игра на Build Battle, а последниот пат кога играв, оке, во финалот, оке, последниот пат кога играв, имаше баг. Што беше тој баг? Тој баг беше тоа што немаш време да гласаш. Значи, немаш време да гласаш и нема да успеш да го дадеш гласот тоа што ти што си го сакал. И и поради тоа, а прво ти го дава тоа very bad и ти си му ставил very bad оцена. И се не како поправиле тоа. И знам, ова не личи на стол, ама... What? What? Што се деси? What? Ок, ја поименам што се деси, ми пише дека тој ливнал. Неверојатно поради тоа, е тука нашо. Е, играт. Е, тука влеговме. Ок, тама не ја влегов. Футбол. И јас се збагав. Па супер. Супер, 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 јас се збагав. И... И сега што? What? Оке, баш имав идеја за тоа како и да нема везе. Ке влеземе повторно на сервер. И ова ми одзема толку време, што... Ја сега ќе морам само еднаш да градиме и да завршим епизодата. Ама што да правам? Јас тука не сум крив. Тоа не можам да влезам. Е, сега нема да има играчи. А, па супе! Ај, можам тука, пет. Уште еден треба само да джим. What? What? Што прави од тука зомби? What? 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 Оке, почнеме. И темата ни е кола и конечно не имам
neke gluposti nam nova, tako da možemo slobodno da počnemo sa naše tako gradenje. Okej, okay, tako gradam so clay. Ble, okej, okay. Ima ova. Taka, ne. Ova, tako, tako bude nešto ovaka. Taka, ova ti mi odeš. Ova. I neko batom. E, super. Ajmo sada, počnemo sa naše dogradanje. Na naša tako. Ha, što nema da izgleda baš tako. Zašto ga zima fo? Ma ne, mnogo ovo što izgleda. Oh. E, nekak je ovako trkava to. Ne. Ne, tako nešto. E, ovako, otprilika volku neka bi da je ta široka. Samo ovako je otrgnjima. Stavimo, ne. E, tako. I sada se što treba je ovo... Ovako li je? Jep. Ma ne. Ovo treba ovako da. E, tako. E, super. Ajmo se isto to i od ovdje kada ga napravimo. E, tako. Tak, tak, tak. Tak, e, tako. E, sada tu kada je jedna guma. E, ovako, samo ovako moramo ovdje ga, ovako, znam ovako mi odzeme dosta vreme i puh, koji zna je da li ja završim ovako, a to no, koliko ja završim je toliko. Ova čisto ga ostavim kako da znam, prilika što kako, i ova ovdje ga, super, imamo sa ova ovako, i sad samo da ga spojime, i go imamo oblik od naša takova. Sada počnemo ovako, da tako. E ovako. Nešto da bude planirao. I sad ušao samo dva ovako. A tako sad ovdje samo da ga propolnime. Ok, i sad samo tukaj samo da stavim ovakvi blokovi. I imam ideja kako da izgledam. Se nadam kad to će biti dobro, ama... Sada mislim da nema da imam baš vreme za to što ja ga isplaniram, no aj, će probamo, ništa ne košta ako probamo. E tako. Čisto za da nema nešto mnogo dupki. E tako, ne. Tako. Tuka i tuka da ostane ovako prazno. Čisto za svetla da ima. Ако не разбравте зашо ги оставив тие таму, ето ви кажав. Ајмо. А. Фуф, во мојата глава многу по-добро изгледаше, ама ај ќе се снајдеме во слова што го имаме. Дај уште еден блок парам да дигнам. Ајде. Ајде сега. Ајмо сега. Ух, не, не требаше ова вака. Не требаше ова вака. Ја заборев. Ја заборев. Морам ова... Ја, сега веќе немам време. Не. Веќе немам време. И зашто го урнав при сега тој блок? Нешто, каква колата таква? Немам време за да поправам уште 30 секунди, само да завршам, да нема дупки барам, ако ништо друго. Ето. Тоа нема да има врати, баш ме галя. Само да нема дупки. Нема дупки, осен тука. Не!
Поред како и да гледате, мене нешто ми се случи, ми се закочи се. Како што може да видите, ние сме биле трети. Так да, не сме да видам ниту една од другите, што е како изградиле. Ама, ајмо да изиграме уште една сепак. Што ми се закочи, вие не видовте ништо се деси, ни ја не видов. Бог знае што како се случи. Така, ја го повторно на лудото зомби. Каде си? Каде си? Каде? Ајмо да отидеме тука еднаш. И да пробаме да го направиме паркуров. Јеј! Оке. Оке, оке. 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 У, подалеко стигнах. Не, не мислев дека што о, ова нема шанси. Јеп, нема шанси како се. Ла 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 ла. Ла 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 ла. У, видите го овој поглед. А. У. Ајмо ли, сето што не доаѓа тука играчи. La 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 lu la la lu la lu la la lu la. Нема нигде играчи. Иначе е вако скинима. Ми не користам текстурата затоа што мојата текстура што имаме за 1.10, 1.11, ова е 1.8 затоа што не функционира билд батл на 1.11 или 1.10. Оке, да джойнаме там, оке. Ајде, джойна. Тројца сме и повторно лудото зомби. Ајде се, бра. Не знам, ова невероятно нешто збагчено. Збагчено, збагано. Трафик, вај. И потом има вака нешто изградено, нема... Тоа веза. Единствено, и нема да кривам, значи ја не знам шо е ова трафик лај. Сварно, појма не. Не знам. И ево тоа телефон до мене. Да проверам. Зашто, Бог знае шо е ова. Сигурно некој од вак знае, ама ја не знам. Ето. Аха, фофофи. Ето сега го да чита тоа, ја да подсрушам макар ова тука. Значи, појма немам што треба. Оке. Океј, трафик, ај, било семафор. What? Оке, ја прв пат слушам ја за тоа, ама семафор било. Врата има, имам, се надевам добро да. Ама, ова земја. Да ставиме за пот. Да не биде земја. Е така. И шо ова? Уу, можам. Уу, ова не сум знала дека го дове. Оред, нема веза. А, да видиме. Семафор. Семафор. Ке дай ми ова. Црвено. Жолто. Зелено. Е така. Ама са. Так, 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 так. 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 Не, не трябва така. Так. Так. Так, так. Так, так, так. Так, так, так. Защо я вака, бе? Бе, не ни рачунам. Чекай, значи, тука... Зелено, жолто, црвено. Мене ова ме подсеќа поише на некоја лижа в чама, е, семафора. Не, ова воопшто не личи на семафор. Ама баш воопшто. Дај вака. Жолто. Зашто тука...
Zeleno, žolto, crveno. Bara malo poviše podsjeća na semaforu, malo. I ova ne je baš nešto i sve samo tu ga polako da pokrijemo. Čisto onako. Kako se kaže da ga pokrijenu. E tako nešto. I svega da je napravljena neka ulica ovakva tuga. Prvo ću probam da napravim. I na nje nekoj kako automobilčinja mali. Но ќе видиме за тоа колку имам време. Ајмо. Значи, само ми треба вака и црна волна. Е така. Не. Сива, сива, е така. Не така, нека биде вака 3. Затоа што е. За да имам време барам, нешто да направам. Зашто сакам да ви како автомобилчиња мали. Колку да не биде само семафорот и тоа. Само и... Доколку имам време и таму тоа ќе го направам. Оке, и сега да ви го подполним ова. Десет секунди, не. Не, нема шанси. Нема шанси ја да стигну. Ноуп. Не, не, нема шанси. Да ти се плукнам. Мишо, тоа е наша улица. Тоа толку лошо изгледа. Тоа. Знаеш дека вака ќе биде нешто најобично. Ето, гледате, гледате за шумски. Оке, ова бе... И ова е мојата. Оке. Оке, као дека семафор. Е, не, не го поправи. Оке, ова е добро. И, победихме! Оке. Ова е нашата победа, што не е во...